Ќе собере ли младиот Богдан 4300 евра да застане на нозе? Пред неколку години во сообраќајна незгода ја повредил кичмата, како последица на истата се парализирал во долните екстремитети. Желбата да застане на нозе е огромна. Тој е голем оптимист и не се предава. Со помош на ортопедско помагало полека и се движи, но не може да го живее животот како сите млади луѓе. Се надевам дека ќе застанам и јас. Обраќам апел до сите хумни луѓе кои може да ми помогнат колку што можат. Барам да заминам у странство. Дали ќе е Турција, дали ќе е Германија, да заминам негде дека што ќе ми подзастанат, да можам малку од малку да продолжам да ја гледам фамилијата. Нашите лекари не се фаќаат тука у Македонија за повторно да направат операција. Значи, има надеж у Турција или Германија. За него парите за операција се недостижни. Нема од каде да ги најде, а од ден на ден судбината на овој млад човек станува сѐ потешка. Неговата мајка, на која се потпирал, доживеела мозочен удар, па сега не само што не може да му помага, и нејзе е потребна помош. Сестрата на Богдан пак има ментално нарушување, кое додека мајка му била здрава, со медикаменти ја опоравувале, сега и за нејзе нема кој да се грижи. Болката најмногу ја трпи Богдан. Желбата на Богдан да застане на нозе е сега уште посилна. Се надева дека ќе може тој да се грижи за мајка му и сестра му. Да можам барем нив да ги гледам. Сега нема кој, всичко е оставено така. Сами на себе сме оставени, нема никој позади нас. Никој да не гледа, никој да не помага. Богдан Цветков од Градско Балдовци, Струмичко, има повреда на ребетниот столб. Неопходни му се парични средства за операција во Истанбул, каде треба да му се вгради протеза на колк. Испитувањата и самиот зафат чинат само 4300 евра.